Денеска имаме посета од претставници на општина Босилеград од Република Србија и делегацијата ја предводи мојот колега, почитуваниот Владимир Захариев, кој што е градоначалник на оваа општина. Најпрво ја користам оваа прилика во мое лично име, во име на граѓаните на општина Куманово, да им посакам добре дојде во нашата општина, воедно да им се заблагодарам за оваа посета. Разговаравме на повеќе теми, помеѓу кои и можната соработка на културно ниво, но секако и конкретни апликации за пристапните фондови на Европската Унија, каде што конкурсите треба да бидат распишани во следниот период. Можност за апликација за повеќе инфраструктурни различни проекти, почнувајќи од проекти кои што можат да одат како бенефит или инфраструктура во делот на речно корито, нови зелени површини и друг вид на проекти, во зависност од онаа како ќе бидат распишани самите апликации на Европската Унија.